Pozdrav počutovane gledače na Televizija 3, emitujeme Vesti. Na početku novo informativno izdanje na Vestite na Televizija 3 će prosledati među drugoto i jedna informacija posvetena okolo proizvodstvo hidroelektričnata centrala Špilje vo Debar za izminatite 9 meseci. Станува збор za proizvodstvo koje je поголемо od планираното. Хидроцентралата Шпиље кај Дебар, која работи во рамките на хидроцентрали на Црн Дрим, во изминатите 9 месеци произведе вкупно 338 милиони киловат часови електрична енергија. Наведеното производство представува надминување на планот и тоа за над 31% во споредба со истиот период во изминатата година. Според истиот извор, производството е поголемо бидејќи се искористени водните ресурси со оглед на хидролошката состојба. Во однос на резервите на вода, моментално во акумулацијата во Дебарско езеро има вода за производство над 23 милиони киловат часови електрична енергија. Беше информацијата посветена на производството во ХЕЦ Шпиље, хидроцентрала која сега неколку години наназад работи како дел од хидроцентралите на Црн Дрим. Сега поминуваме на една информација од сферата на културата. Познатиот ликовен уметник Адем Сулеймановски отвори самостојна изложба во Дебар. Станува збор за изложба која е проект на Сдруженијето Арткулт 57. Отворањето беше во галеријата на Амамот во Дебар. Во галеријата при Амамот во Дебар е отворена самостојна изложба на слики, фотографии и мозаици на познатиот академски уметник Адем Сулеймановски. Изложбата е во рамките на проектот на Сдруженијето Арткулт 57 во Дебар, а во рамките на манифестацијата Културен бран. На отварањето говореше председател на Сдруженијето Арбен Јајага и автор на изложбата Адем Сулеймановски. Изложбата ја проследија љубители на ова уметност. На изложбата особено нагласени бе убавините носијата и културно-историските споменици од регионот на Долна река. Адем, честитки за изложбава. Кажи ни нешто околу содржината на овие слики што ги гледаме. Ви благодарам. Мене ми е чест. Дебар скоро сека година организирам изложби, а оваа година решив да организирам изложба на фотографии. Фотографиите се состојат од културно и природно наследство. Тука имаме голем број на фотографии со народна носија, како муслиманска, така и православна. Го имаме културното наследство, како што е Елен Скок. Имам неколку фотографии од пожарот кај Бигорски манастир, што се уникат, само јас ги имам тие. И така да сакав една репрезентативна изложба да направам со фотографии да се представи нашиот крај, убавината на народното и културното творештво. Молам, ова изложба покрај Дебар ќе биде во Жупа и река? Да, ова изложба планираме да биде во Жупа, а после Жупа дојде во Ростош и тука завршуваме. Честитки. Хвала, благодарам. Како ова изложба ќе биде отворена и во општините Центар, Жупа и Маврово Ростоше. Активноста е поддржана и од локалните власти, а главната поддршка е од страна на Министерството за култура на Република Македонија. Деновиве заврши 70-тото издание на Албанскиот театар во Дебар. Да кажеме дека оценките и за овој фестивал се добри. Имено директорот на Албанскиот театар во Скопје, Адем Карага, за Телевизија 3 изјави дека овој фестивал му е потребен на Дебар. Нормално, според него, треба да има одредени нијанси во однос на она што значи повеќе попознати театри. На 70-тото издание на фестивалот Албански театар во Македонија, што се одржа во Дебар, најмногу награди освои Албанскиот театар од Скопје. Имено представата «Жените» беше прогласена за најдобра драма. Исто така наградите за најдобар режисер и најдобра женска улога и припаднаа на Албанската драма од Скопје. Во изјава за Телевизија 3, директорот на Албанската драма од Скопје, Адем Карага, рече дека фестивалот му е потребен на Дебар, но и пошироко. Според него, ова е вреден фестивал и во изминатите 17 години на него продефилираа повеќе познати театри, актери, режисери и драмски работници. Тој додаде дека треба да се најдат сили фестивалот да продолжи да функционира, бидејќи е единствениот фестивал од ваков карактер во Македонија. Инаку драмата «Жените» се представи последната вечер на фестивалот, односно 11 октомври. Критичарите присутни на оваа драма укажа дека станува збор за навистина добро подготвена драма, која и во изминатите месеци има освоено доста признание во повеќе градови во Македонија, Албанија и Косово. Почитувани гледачи, продолжуваме со информативната емисија Вести на Телевизија Канал 3. На 17 овој месец, значи во среда, во Дебар ќе гостува по повеќе децени државниот ансамбл на народни песниора од Албанија.
Концертот се организира во рамките на манифестацијата Одади Бране, која се одржува последните години и во Девер. Организатор на оваа активност е Општина Девер. Во рамките на фолклорниот фестивал Одади Бране во среда во Девер гостува Државниот ансамбл на Албанија. Градоначалникот на Девер Ружди Лјата соопшти дека ансамблот од Тирана фактички го отвара фестивалот кој традиционално се одржува во Девер и Пешкопеја. Големиот концерт на Државниот албански ансамбл од Тирана ќе се одржи во големата спортска сала со почеток во 19 часот. Влезот е бесплатен. Истиот извор наведува дека Државниот ансамбл од Тирана при дебарската публика ќе се представи со песни и ора во професионална кореографија. Да додадеме дека отварањето на фестивалот на редните вечери на истиот ќе се одржат во Пешкопеја. Фудбалерите на Кора во рамките на втората фудбалска лига Запад, фудбалска лига на Македонија, претрпеа пораз во Битола од екипата на Пелистер со 2-1. Фудбалерите на Кора покажаа дека на гости некако се послаби во однос на она што значи на домашен терен. Со овој пораз од 2-1 Кораб останува на долната во долниот дел од табелата и се наоѓа на осмото место само со 10 бодови. Инаку да кажеме дека наредната недела Кораб гостува во гостивар повторно значено гостување каде исто така ќе се обиде да добие подповеѓе. Во рамките на деветото коло, втората фудбалска лига Запад, фудбалерите на Кора претрпеа нов пораз на гости. На стадионот Тумбе Кафе во Битоле, Пелистер го победи Кораб со резултат 2-1. Единствениот погодок за Кораб го постигна Целески. По овој пораз Кораб се наоѓа на осмото место со 10 бодови. Во деветото коло се постигнати и следниве резултати. Гостивар Лабуништа 0-1, Тетек Скопје не е одиграна, Струга Генч КС 1-0 и Гоблен Јуниор Лазрими 1-1. Кораб во 10-тото коло повторно игра надвор, тој му гостува на Гостивар. Почитувани гледачи на телевизија 3, беше тоа информативната емисија на нашата телевизија Вести. До гледање до наредното издание.